Едно лице загина, а двајца потешко повредени е црниот биланс од сообраќајната несреќа која се случи попладнево на новиот експресен пат Штип-Кочани. Во судирот помеѓу две товарни возила, на лице место животот го загуби 62-годишен велешанец, кој го управувал пикапот, а двајцата беровчани кои биле во камионот со кој превезувале жито, со тешки телесни повреди завршиле во Штипската клиничка болница. Во акцијата за извлекување на повредените учествувале шестмина пожарникари. По добиената дојава во 1:30 дека на експресниот пат Штип-Кочани се случи тешка сообраќајка. Со две возила и шест пожарникари излеговме. Работевме на возилото кое беше повредено лицето, а за жал во едно возило има починато лице. Како дошло до сообраќајката ќе покаже увидот направен од страна на обвинителот и полицијата. Поради несреќата, експресниот пат Штип-Кочани одреден период беше во прекин.